Почитувани присутни, драги пријатели, ценети родители, почитувани почитувачи на делото на охриѓанецот Григор Прличев. Добра вечер. Од името на вработените и учениците од нашето училиште, ви посакувам срдечно добре дојде и ве повикувам заеднички да му оддадеме почит и достојно да го одбележиме името и 133-та годишнина од смртта на нашиот патрон, на нашиот и ваш учител, на националниот трибун Григор Прличев. Посебен поздрав упатуваме до заменик градоначалникот на општина Охрид, господја Ана Крстеска. До нашите пријатели од збратимените училишта, Свети Климент Охридски од Битола, Јован Поповик од Крушевац, до представниците од Советот на родители, како и до представниците од локалната самоуправа. А сега поздравен збор ќе ви упати директорката на нашето училиште, господја Лилјана Евтимовска. Повелете. Прличевиот збор е аманет, делото бесмртно. Ова не е само тема на нашиот патронат, туку и порака што не обврзува. Почитувани представници на општина Охрид, почитувани представници на збратимените училишта од Крушевац и Битола, почитувани представници на институции, драги ученици, драги колеги, почитувани родители. Денес со особена чест и гордост го одбележуваме патрониот празник на нашето училиште, посветен на големиот поет и преродбеник Григор Прличев. Неговото дело не подсетува дека образованието не е само стекнување знаења, туку и негување на мислата, духот и на човечките вредности. Прличев со својот збор не создавал само поезија, туку и свест. Тој зборувал во време кога зборот значел идентитет, борба и надеж. Неговиот збор денес го нарекуваме аманет. Аманет што не обврзува да го чуваме јазикот, културата и вредностите што ни ги оставил. Нашето училиште, кое со децении гордо го носи неговото име, од секогаш било и продолжува да биде место каде знаењето се пренесува со љубов, каде се негуваат јазикот, културата, човечките вредности. Континуираните успеси и посветеноста на наставниот кадар представуваат потврда за одговорниот пристап кон образованието и воспитувањето на нашите ученици со вредности, со став и со љубов кон знаењето. Денес, преку трудот и креативноста на нашите ученици, сведочиме дека Прличевиот дух е жив меѓу нас.
и дека неговото дело е навистина бесмртно. Драги ученици, вие сте тие што го носат приличевиот аманет понатаму. Учете, читајте, рашувајте, зборувајте. Зборот има сила да охрабри, да промени, да остави трага. Како приличеви следбеници имате чест, но и одговорност тоа да го правите. Почитувани наставници и родители, приличевиот збор како аманет не се пренесува само од себе. Вие сте тие што секојдневно со личен пример, со трпение и со посветеност му давате значење на зборот. Во училниците и во домовите вие го градите односот кон јазикот, кон знаењето и кон вредностите. Вашата улога е тивка, но длабока и непроценлива, зашто без вашата поддршка зборот не би имал корен, а делото не би било бесмртно. Нека ни е честит патрониот празник, нека приличевиот збор остане наш аманет, а неговото дело вечна инспирација. Почитувани, Приличев е најсветлата точка во македонската галаксија. Огниште, светилиште и жар на македонскиот вознес, зашто тој е човекот кој се искачи на највисокиот врв на поетскиот олив, човекот кој ја одби понудата да биде школуван во Европа, во Оксфорд или Берлин. Ја напушти славата и Атина и се врати во Охрид да го просветува и просветлува сопствениот народ. Човекот во чие срце најсилно биеше татковинското срце. Токму затоа Приличев е наш непресушен мотив, енергија и топлина кој ги грее нашите срца, срца кои денес го чувствуваат неговиот духовен импулс. Потврда за ова се прекрасните поетски творби напишани од раката на нашите ученици на распишаниот литературен конкурс во нашето училиште по повод патрониот празник на тема Приличевиот збор е аманет, а делото бесмртно, меѓу кои за најуспешна поетска творба од предметна настава беше прогласена творбата од Јана Каневче 8-5, а од оделенска настава творбата од Климен Колевски 4-2 оделение. Да ги слушнеме. Приличевиот збор е аманет, делото бесмртно. Григоре, патрон на наш голем, гордо чекорам со исправена глава, за името и делото твое пеам, раскажувајќи гласно за твојата слава. Лавровиот венец и седарот сведочат за твојата мисија света, аманет голем ни остави, за кој твориме многу лета. Наследници сме на името твое, учителот кој со восит го споменуваме. Вечно те носиме во срцата наши. Во среќа и радост твојот ден го празнуваме. Приличевиот збор е аманет, делото бесмртно. Григоре, во мојов роден крај ти се роди. Григоре, твоето детство поминало покрај овие охридски води. Вешто си кроел, си пишувал збор, аманет си оставил. Твоето перо, твоето дело прв пат тука на маса си ги оставил. Твојот збор, твојот стих е пламен кој вечно ке гори. Твојот лик, твоето име се шепотат во градов во мрак и во зори. Твоето дело искра, твојот стих вечност, твојот глас ехо меѓу планините во далечност. Си напишал поврзани букви, звезде на листот си поставил, бесмртна трага во охридскава култура си оставил. Чим ќе одекнат стиховите, пискотници се слушаат од галичник до река, што тешка несреќа ги збра. Очите ми солзат, се воодушевувам, како си ги опишал тие сурови зла. Како камбана кој низ децении звони, ечи твојот стихи денес, секоја солза што опиша која народот ја срони, еден лист од тој ловоров венец.
Твојот стих е за мака, но и за надеж светла. Ти ги опиша солзите, маките и мечинската клетва. Ти пееше за тага, за чест и за крв, за паднати херои. Григоре, ти ми беше идол прв. И времето минува, но твојот стих вечно ќе стои. Бурните бранови на езерото ќе ги брои. Бидејќи ти, како со стих да си оставил за мене аманет строг. Аманет да вметнам чувство во секој слог. Еден ден сонувам, таков ловоров Венеција околу мојот врат да стои. Вечно памтам, времето е единственото нешто што не двои. А сега проследете ја свечената програма, подготвена од нашите ученици и нивните ментори по повод патрониот празник на нашето училиште. Уживајте! Нели бевме два галеби, бели, вишно, високо летнати. Кој ни скрши крилца бели, та паднавме. Нели бевме трендафили два румени, еден до друг, еден за друг. Како никна трно што не нас раздели. Нели бевме два другара верни една душа, една мисла. Како капна отров, што ни душа отру. Нели бевме еден поглед од две очи, вден утрешен двата впиле. Кој направи утре да сме на две страни. Нели бевме еден за друг радост силна, радост лумна и поштумна. Како стана еден за друг да сме рана.
Убавите жени во мојот народ, тие брзо присутувале, како цуд од Кајсија, како мајски јоргован. Да, така беше тоа. Девојка пак тажна дома во собата сама е. Полибе таа жали. Чија ли е таа мома? Чии клепки толку лични се? Свршеницата е таа, Марија, една надежна Томе, својот татко стар. Везејки таа слушна плач, и мисла црна нези блесна в глава како нож. Ко гласник на несреќата при неа Томе влезе, лејки солзи како дожд. Заплаче час. Свршеникот непријател го уби, трпејќи пораз во стан. Го тажа жените, променети во црни руби, а плачот железен небран. И жал, и мака скри девојката, и мирно седна при својот нежен татко стар. Не заплака, а мени боја, протирна и бледна, пожолтена ко килибар. А старецот си излезе, оддалечи, мислејќи за кого да ја мажи друг. Ој кутриот, тој никогаш, па иако копнејки, не ке стисне во преград внук. Штом сама остана, шамијата ја сметна в трепет и пушти веднаш жален вик. Расплетувајќи долги коси, врзни в тури пепел, го презре својот убав лик и писна в плач. Од ниво кој несреќа се лее, да тажен ли е живот клет? Оденес пол со болки ни закрвава тојке од солзи, препон маки сет. И само в гробија скутрата, за мојта болна душа ќе најдам сладок балсам. Ти, одали свршеницата си сакана ја слушаш? Те прашам, кај ме напушти? Не ќе видам да носиш пак на конјот трофеј боен, да стигнеш гордо в роден крај. Ни наоро, сред младите ќе видам либе мое, да блеска твојот пусат в сјај. О, зошто немав сабија јас, да со неа мав тајки да летнев како јунак в бој? И место тебе, пречекувајќи стрела албанска, ко заштитник да паднев твој. А јегата крволочен, јас без како менада би го раскинала со зап. Но што? Од огнот борбен момата се плаши млада. Нејзиниот е мускул слаб. Со солзи жешки да ме чуе, молби Богу пратив пред светиот номокен трон. И може Творецот на светов жив да ми те врати, што мојот ќе го чуе стон. Но кој од оној свет се вратил? Камо таков човек? Се уште силен е Харон. Природните ги створил Господ закони за довек за мене. Не ги мени он. Ке служам јас во домот Божија. И во црна руба ќе бидам вечно тажна јас. Не ќе примам друг в постела и колку да е убав, се дури трае мојот час. Со плач ќе те смилостувам. Ослушај ме, ти можеш да слушаш крик мој секој пат. Час повргу ти сврзи ме со либето, мој Боже, во твојот рајски светол кат. Ти не си жив. Што моите очи сонот ќе ги склопи, во сонот ќе ми блеснеш ти сред тишината. Во сиот сјај што целата ме опи,
ко оние што блеснат дни. О сонце, колку светлина ти прскаш уште рано и ка голееш светол зрак. Штом Кузман не го чествуваше, ти згасни во океанот, да не грееш и нам нас пак. Ех, веки спошаран со лути рани. Кој збор ќе им најде на лутите рани? Кој збор ќе му најде на ужасот зинат? Ех, болка дива, в срцето молска, стега, кога на правдата се зарие до дното. Галебо, бел на моите македонски мисли летни. Бидејќи за да значиш, треба да зрачиш и трајна трага да оставиш. Ете што значи човек да гине за народот свој, да остави име по смртта. Зошто смртта не е смрт, тука е воскресение. Поетот е мртов, а смртта минато. Но Приличевиот збор е вечен, а поетовото дело е бесмртно.
далеку од дома, далеку од се што имам, се што имам. Најдов фотографија во црно-бело, а на неа ние сме заедно на бедот. На неа гледам среќа, на неа гледам се што имам, се што имам. Ми фали тој мис на Јоргова, ми фали, фали тој мис, мене душа да ми ради. Mi fali zaveli vegas da si dojdam, mi fali da sam doma, mi fali toj mis na Jorgova, mi fali, fali toj mis, mene duša da mi radi. Mi fali zaveli vegas da si dojdam, mi fali da sam doma. Kilometri gojem dale, daleko od sebe, kilometri gojem dale, daleko od tebe, daleko od doma, daleko od se što imam, se što imam. Mi fali toj mis na Jorgova, mi fali, fali toj mis, mene duša da mi radi. Mi fali zaveli vegas da si dojdam, mi fali da sam doma. Mi fali toj mis na Jorgova, mi fali, fali toj mis, mene duša da mi radi. Mi fali zaveli vegas da si dojdam, mi fali da sam doma. Мирна топла вечер, а воздухот чист, секаде е тивко, не трепнува лист. Само јас сум буден, ширам сладок пој, сите сладко спијат, топол сон си сонат. Само јас сум буден, во пој меден тонат. Синно езеро, сонце добро оди, за работа време треба да се оди. Зрнца, пченица, там многу има, им треба храна и да
подаваме рака, со твојата песна ке работиме без мака. Ајде, штурче од цигулар, на песните познат цар. Ритамот сладок на твојата песна, работата нивна им ја прави лесна. Трубачи, засвирете збор, сонце грее гор. Песнава наша, песнава брела, секоја сака ни сега цела. Хани, хани, винава сила, поле се трудно, сонја вина. Песнава наша, песнава брела, секоја сака ни сега цела. Песнава наша, песнава брела, секоја сака ни земја цела. Затоа пејте, песна не ѓачи, песнава вечно секаде значи. Ви благодариме за вниманието и доведувањето на летната 2027 година.